Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ денес свесно одлучија да продолжат со истиот начин на размислување и делување кој го имаа за време на децениското владеење на режимот. Ние сме тука присутни затоа што веруваме во она што го работиме и сме оптимисти во секој поглед, меѓутоа во овој краток период се сомневам дека оние најавени стотици, илјадници амандмани кои што ќе се поднесат од страна на ВМРО-ДПМНЕ, дека до крај ќе можат да бидат процесуирани и разгледани на комисијата. Но да се надеваме дека ќе се освестат, дека ќе погледнат длабоко во нивната совест и дека ќе дозволат оваа комисија и нормално собранието да ја заврши оваа работа преку која што правдата ќе излезе на виделина. Кон опструкциите за работа на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците, на седницата закажана за поништување на лустрацијата, се приклучија уште две партии, односно Демократската партија на Турците на Македонија и Демократската унија на интеграција, за кои што се надевам дека имаат сериозни и соодветни аргументи кои што ќе ги споделат и со нас и со пошироката јавност, затоа што ваквиот тип на предлог закони кои што го овозможуваат основното човеково право, секој да ја докаже својата невинност, се прв императив во нашето општество и ваков лупинг, односно несериозно однесување од овие три политички партии кои што денес ги споменав, не е дозволиво во овој законодавен дом. Нашата подготвеност и решителност да се заокружи процесот на реформи во судството како наша основна и државна цел и цел како парламентарно мнозинство со ништо не може да биде опструирана.